До крајот на годината уште две куќи со стара архитектура ќе добијат нови фасади. Покрај двете куќи на улицата Крсте Мисирко во Штип ќе се фасадира и познатиот штипски хотел Гарни. Дел од проектите се веќе завршени, а градежните активности треба да стартуваат во септември. Проектите за оваа реконструкција и санација на фасадите се веќе во изработка. Ние за некои објекти имаме и отпорно изготвено некои делови од документацијата, така да очекувам многу бргу моите колеги заедно со соработниците кои се од другите музеи да го средат оној дел, формалниот дел изработка на таа документација, а потоа ќе почнеме да разговараме и за реализација. Секако потребно е да се објават тендери за најповолен економски оператор. Досега преку националната програма финансирана од Министерството за култура, нови фасади имат добиено три објекти. Програмата ќе трае до 2020-та. Во Штип има уште неколку објекти со стара архитектура кои подитно треба да се санират. Тоа се 4-5 објекти кои навистина е потребно да се интервенира, бидејќи собствениците не се заинтересирани или немаат средства за интервенција на тие објекти, а тие објекти се, да речем, објекти кои се при срцето на Штипјани, така прогласени се за едно културно наследство во овој град. Преку националната програма за култура е предвидено до крајот на годината внатрешно да се уредува и музејот на ВМРО. Покрај покупни на соетно елементи, предвидено е да се набават фотографии и документи со големо историско значење.